До нас е доставен Законот за задолжување на земјава кај Меѓународната банка за обнова и развој, која односно кога ќе се врати тој долг, ќе изнесува близку 100 милиони евра. И тука веднаш се поставува прашањето зошто новото задолжување од околу 100 милиони евра повторно како приоритетно се турка без при тоа да ги помине сите потребни филтри во јавноста и во собранието, односно повторно се носи по скратена постапка. Во образложението се вели дека не е во прашање донесување на сложен и обемен закон, па тука се поставува, односно се повикувате на член 170 алинеја 1 од деловникот на собранието. Јас лично очекував дека во образложението за донесување на овој закон ќе има многу повеќе материјал во кој што ние ќе може да се запознаеме со целта и намената на овие средства. И морам да констатирам дека долгот на државата за жал непрестанно продолжува да расне и дека граѓаните се повеќе осиромашуваат. Секогаш кога се работи за задолжување со кредит, со кој се задолжува секој еден граѓанин, кој што е честен работник и редовно си ги плаќа своите давачки кон државата, ние како опозиција и коректив на власта секогаш е легитимно да побараме од представниците на владата и да ве прашаме како ќе се потрошат овие средства, зошто не се работи домаќински во државата и како планирате да ги потрошите народните пари кои што ќе бидат земени од овој кредит. Може би се работи за закон кој што не е обемен и сложен, но затоа пак се работи секако за ново обемно задолжување кој што ќе треба да се враќа во наредните 14 години. Ако ги погледнеме најновите извештаи и на Светската банка, ќе забележиме дека сиромаштијата во Македонија е во галопирачки раст, што не одговара никому, ниту на опозицијата, ниту на власта, најмалку пак на граѓаните на Република Македонија. Според најновиот извештај, околу 1/4 од населението живее на прагот на сиромаштијата, што за жал представува многу висок процент на сиромаштија во нашата држава. И сега повторно под превезот на COVID-19, повдека говориме за ново задолжување кој што ќе треба да го гласаме ние како пратеници во собранието. Во предлогот на законот се вели дека основни цели на проектот се да се спречи, открие и да се одговори на заканата од коронавирусот и да се зајакнат националните системи за подготвеност на јавното здравје. Толку во овој дел, ништо повеќе. Но ние, кога ќе завршиме со нашите филтри во собранието, сигурно јавноста ќе сака да знае прецизно, како и секој домаќин што сака да знае што се случува со неговиот домашен буџет, како и за што ќе се трошат ставките од заемот. И според мене е од особена важност во оваа држава, посебно кога се работи за вакви закони, за задолжување, да има општ консензус од сите политички субјекти во државата, со тоа на граѓаните ќе им испратиме една силна порака дека се работи навистина за заем, кој што ќе биде распореден онаму каде што е потребен, да ги задоволи интересите и потребите на што е можно поголема група на граѓани и пред се да биде во јавен интерес на сите, нели? Сега, кој е целта на овој кредит, итно да се спречи, одговори да се открие заканата, тога се поставува прашањето што работеше државата до сега. Според мене доволен показател за неспособноста е што во Република Македонија има најголема смртност по глава на жител и тоа што Комисијата за заразни болести донесува одлуки по желба на власта, по желба на Зоран Заев и на коалицијата. Фактот дека политиката не се движи во добра насока е и незадоволството од политиките на оваа власт, што е доволен показател дека се движиме многу споро, односно во одредени сегменти на општествениот живот назадуваме. Во предлогот има штури образложенија кои сами по себе не даваат одговор на прашањето за што точно ќе се користат овие 100 милиони евра, па тука би било добро и ние како
представници на политичките партии да добиеме подетална подетелен опис на сите ставки за кои што ќе бидат трошени овие пари, каде што таксативно ќе се образложи и детални одговори за начинот на трошењето на овие пари. Токму затоа и не се сложуваме на начинот на кој што сакате да се донесе одзема голем дел од процедурата и од постапката за донесување на закон. По последните потези на владата станува јасно дека Македонија нема намера да престане да се задолжува и дека државата се презадолжува затоа што нема способност за водење на економијата и на финансиите, а тоа го покажуваат и најновите показатели на извештаите од реномирани организации, па и од Светска банка. Имаме колапс на системот и навистина ни се заканува вистинска катастрофа и кога се случува ваква здравствена катастрофа и економска катастрофа пред се, сите очекуваат од нас да влечеме државнички потези, а не повторно да се задолжуваме. Денеска Македонија го има најголемиот буџетски дефицит од осамостојувањето до сега. Тоа значи дека ако за војниот конфликт во 2001 имало 5,8%, денеска дефицитот изнесува 8,4% од бруто домашниот производ. Во превод за да разберат граѓаните, неспособноста за водењето на економијата во Македонија е еднаква на силината на една атомска бомба. Ниту се враќаат долговите, ниту доспеаните рати кон домашните кредитори. Се задолжуваме, предлагаме мерки со краткорочни ефекти, затоа што и самите знаеме дека секојдневно поради неспособноста на оваа влада се најавуваат и протести од незадоволни групи на граѓани и синдикати кои што им е преку глава од лажењето. Еднаш за секогаш треба да престанеме да работиме кампански и дневно политички без никаква стратегија. Исто така се поставува прашањето, бидејќи се работи за истиот кредит кон Светска банка за кој што се преговараше пред повеќе месеци, нели уште од месец април, зошто тогаш овој кредит не го потпиша поранешната министерка за финансии од СДСМ? Дали можеби тогаш министерката се исплаши од содржината на овој закон, па за тоа не го потпиша, или пак беше исплашена дека ќе се формира идната влада од ВМРО ДПМН, па ќе мора да сноси одговорност. Во предлогот понатаму се вели дека вкупната вредност на проектот изнесува 90 милиони евра и дека истиот ќе се имплементира преку единица за имплементација на проектот, која веќе функционира во рамките на Министерството за труд и социјална политика. Бенефитите од проектот понатаму се вели дека ќе ги почувствуваат целокупното население, земајќи во предвид природата на заболувањето, заразените лица, популацијата под ризик, особено старите лица и лицата со хронични болести, медицинскиот персонал и медицинските институции. Потоа ќе се вклучат како корисници и лицата кои што имаат потреба од ублажување на социјално влијание, социјална заштита преку обезбедување на социјални трансфери. Ова е дел од предлогот. Тука се поставува прашањето дали со новите задолжувања и со ребалансот кој што слушаме дека е подготвен, конечно ќе признаеме дека економијата е на колена, дека влеговме како држава целосно неспремни во борба со оваа пандемија, дека сите ресурси претходно беа насочени кон подкуп за изборите најпрвин во април, а потоа во 15 јули. И тука се поставува прашањето како е возможно во исто време Заев да изјавува дека економијата е стабилна и да носи пакети од пола милиарда евра за помош, кој планира да го враќа преку домашно и странско задолжување. Дали е возможно дека со парите од овој кредит и од новото задолжување сакате само да ги затворите очите на граѓаните пред очигледниот криминал, во кој се вмешани високи структури од власта, како на пример последниот случај со бесправната градба на фабрика за марихуана која се гради од поранешниот пратеник на СДСМ, кој во организиран криминал сака да стигне до лиценца за работа во бизнисот со марихуана. Потоа во компонента 1 се вели, тука и ќе привршувам. Да, ќе привршувам, ви благодарам. Се на се сметам дека се работи за
заем од 100 милиони евра, односно 90 милиони евра, требаше се донесе во редовна законска постапка. Тука ќе завршам, ќе го искористам правото на реплика доколку има потреба. Благодарам. Прв пријавен за реплика е заменик министерот за финансии господин Ковачевски.